Во однос на химната, на пример, се спомнуваат некои личности. Да, слободно кажи, слободно. Како, не знам, не, Даме Груев се спомнува, но не се спомнува, на пример, еве Неџет Аголи. Или, не знам, некоја истакната албанска личност кој што дал некаков контрибут, еве и Беба Аликуќи е пример. Зошто, на пример, такви ликови не се спомнуваат? Да, ама, нели, Пиетар Гули велите дека е Албанец, а таму се пее Питу Гули. Ама се пее како Питу Гули, не се пее како Пиетар Гули, сега да бидеме искрен. Значи, така. Мислам, по тоа што јас, главната критика околу химната е тоа, мислам, околу тоа зашто истакнати личности од албанска националност не се спомнуваат во химната. Сакаш да ми А не дека ги нема. Што сакаш истакнати Албанци што направиле нешто за Македонија, сигурно не за Албанија, на пример, него тука, така, зашто нив ги нема, заради тоа смета? Апсолутно, мислам дека таа е причината, нема некоја. А знамето? Во однос на знамето, стварно и мене не ми е јасно тоа. Да го доцртаме. По трет пат да го смениме. Не знам, стварно, јас тоа ти викам, знамето нема текст. Значи, нема текст кој што може да биде навредувач, па и не е символ нешто што може да навредува некоја друга нација. И стварно не ми е јасно зошто знамето не се. Имаше еден Иако има сепак, сега малце се подигнува свеста, но треба да се работи повеќе на тоа.